уште кога го најавивме проектот, кажавме дека градежниот дел од објектот на киното Манаки ќе го реализираме во две фази. Оваа година завршува првата фаза, тоа е фазата која што се однесува на предниот дел на фасадата и дел од влезните простори во киното. Со новиот детален урбанистички план практично сакаме да реализираме втората фаза, а тоа е внатрешниот дел на киното, затоа што со претходната маркица тоа не беше предвидено. Значи сега ја прошируваме маркицата за да можеме да реализираме втората фаза од градежниот дел на киното Браќа Манаки, така што очекувам некаде за една година отприлика, значи со крајот на идната градежна сезона, овој објект да биде завршен. И третата фаза би била опремување на киното. Но што се однесува на вашето прашање конкретно, точно така, интервенцијата во деталниот урбанистички план во централното градско подрачје во Битола се однесува на интервенција во маркицата за вториот дел од изградбата на киното Манаки. Имаме потполна максимална документација. Според таа документација фазно го градиме, затоа што не беше возможно во една фаза сето да се направи, бидејќи мораше да се интервенира во маркичката. Бидејќи првиот дел без проблеми имаме и одобрение за градба, сега работиме на вториот дел, втората фаза, што ќе значи проширување на маркицата во вториот дел од објектот за кој што имаме посебен проект. Влезните простори ги завршуваме сега, фасадата и влезните делови, и внатре ќе одиме сега кон салата, во делот каде што треба да се постави гледалиштето. Значи во тој дел практично имаме проширување на маркицата. Таму имавме интервенција, се сеќавате, оваа градежна сезона и во делот на кабли, инфраструктура подземна, која што едноставно не беше целосно заведена катастарски, така што малку подолго траеше тој дел на преместување и премостување на одредена подземна инфраструктура, водоводна мрежа имаше, многу електрична инсталација и така натаму. Сето тоа е сега завршено и направени се сите насоки за интервенција во вториот дел од проектот.